Ова семејство изгради нов дом од како нивната куќа се урна, кога интензивни дождови ги зафатија планините на Хималаите ова лето. Исплашени од поројната поплава, што го опустоши нивното село, тие се преселиле на пониски падини, надевајки се дека ќе бидат побезбедни. Но стравот од уништување се уште ги прогонува. Постојано се молиме на Бога, тоа никогаш да не се повтори. Кој сака да го напушти својот дом? Се плашам дури да се искачам на ридот затоа што со своји очи го видов потопот. Тие беа меѓу илјадниците погодени од смртоносните катастрофи што го погодија регионот на Хималаите. Стотици мора да бидат евакуирани кога земјиштето во градот Джошимат почна да тоне. Монсунските дождови предизвикаа лизгање на земјиштето и поплави кои однесоа патишта и згради. Глечерното езеро во државата Сиким се излеа и поплави многу села. Еколозите велат дека огромен притисок за изградба на инфраструктурата, како што се брани и автопати во време кога глобалното затоплување ги топи глечерите и носи невообичаено обилни дождови, ги прави планините поподложни на катастрофи. Климатските промени се мултипликатор на сила. Оно што го видовме е дека проектите кога беа планирани не ги зема во предвид климатските промени. Што ако наврна 250 милиметри со само два дена, што е случај сега на Хималаите? Тоа значи дека патната инфраструктура, тунелската инфраструктура, мора да ги земе во предвид овие нови реалности. Потребен развој. Браните ја зголемуваат чистата енергија и создаваат електрична енергија. Патиштата носат туристи и ги поттикнуваат локалните економии. Тие се исто така потребни за транспорт на војници и воена опрема до границата на Индија со Кина. Но локалните заедници повикуваат на поголема предпазливост, бидејќи расте загриженоста дека минирањето на ридовите ги дестабилизира планините. Во градот Джошимат, каде што се појавија пукнатини во домовите, некои жители ја обвинија неконтролираната градба. Премногу копање по планините ги прави нестабилни, а ридовите може да напукнат. Екологистите велат дека нема време за губење околу проектите и нивната одржливост, особено бидејќи планините се загреваат побрзо од остатокот на планетата. Климатските промени не погодуваат многу брзо. Можностите се ограничени само на 10 до 15 години. Ако не побрзаме, ќе имаме многу, многу помрачна иднина. Оние кои се соочиле со уништување, остануваат загрижени дека тоа повторно може да се случи. Се плашам дека нашиот нов дом може да се оштети. Луѓето велат дека тоа може да се случи повторно при обилни дождови. Ова е местото каде што сакаме да останеме, бидејќи овие ридови се наш дом со генерации. Тоа е главната грижа во овие места каде живеат 50 милиони луѓе.